Војници, не се давајте на бруталните, на луѓе кои што ве презираат и заробуваат, кои владеат со вашите животи. Ви кажуваат што да правите, што да мислите и што да чувствувате. Ве програмираат, ве третираат како стока, ве користат како топовско месо. Не се давајте на тие неприродни луѓе. Роботи со механички мисли и механички срца. Вие не сте машини. Вие не сте стока. Вие сте луѓе. Имате љубов и човечност во вашите срца. Вие не мразите, само нелюбените мразат. Нелюбените и вештачките. Војници, не се борете за робство, борете се за слобода. Во 17-то поглавје Свети Лука напишал: Царството Божие е во човекот, не во еден човек, не во група луѓе, туку во сите луѓе. Во тебе, во вас. Вие луѓето имате мокта. Вие луѓето имате мокта да го направите овој живот слободен и прекрасен, да го направите животот прекрасна авантура. Затоа во име на демократијата да искористиме таа моќ, да се обединиме и да се бориме за нов свет. Достоинствен свет, кој ќе даде шанса на секој да работи, кој на младите ќе им даде иднина, на старите сигурност. Ветувајќи ви ги овие работи, насилниците се дофатија до власт, но лажат. Не ги исполнуваат ветувањата и никогаш нема да ги исполнат. Диктаторите се ослободуваат себе си, но ги поробуваат луѓето. Ајде да се избориме и да ги оствариме нивните ветувања. Да се ослободиме од националните граници, да ја отстраниме алчноста, омразата и нетолеранцијата. Ајде да се бориме за разумен свет, во свет за кој напредокот ќе означи среќа за сите луѓе. Војници, во име на демократијата, да се обединиме сите! Си игралу. Си игралу. Си игра со сите. Трчка весело, неуморно, се смее. Умира од смеење дури. Неговите очи се ококорени, продорно гледа со нив во нас. Бистарелу, како математичко нишало, одваму, дотаму, одваму, па назад. Луцидно, да, луцидно. Буричка, дзирка насекаде, немирене. Се врти околу нас и пее обредни песни гласно. Ги затвора ушите и покрива очите. Ги вика самовилите да ги заведат овчарите. Елате, елате! Самовилите убавици доаѓаат, играат, танцуваат наоколу. Овчарите, трчајки по фустанот на самовилите ги губат стадата. Овчарите, трчајки по фустанот на самовилите ги губат стадата. Тогаш Лу се крие кај изворот и ја мати водата со едната рака. Со другата ги меша световите и душите. Толку е неуморен што не мисли да застане. Толку е гладен што за ситост не знае. Ден и ноќ ги слуша зборовите како се ронат пред свркнати цветни листови и се смее. Насни се смее. Свири на кавалот на овчарите. Овчарите не можат да проговорат: еј, да се вратиме кај овците, еј, каде ни се овците, да се вратиме кај овците, не можат да проговорат. Самовилите не сакаат да се облечат, играат разголени дури. Самовилите не сакаат да се облечат, играат разгорени дури. Луни се смее, гледа во нас и ни се смее и ја вика Лулу: еј, Лулу, дојди тука. Тука има панаѓур. На сцена, Лулу, има циркус, дојди. И Лулу доаѓа. А Лулу му е сестра на Лу. И се влечка по него секогаш. Приврзана му е крвно. И пак се преправа. А нејзина специјалност е да ги обојува дупките на Лу. Нејзините фасади се толку вешто изработени. Навистина се многу вешто изработени. Погледај колку се нејзините фасади вешто изработени, Боже мој. Сите се влюбуваат во Лулу заводничката. А Лулу денес ќе исплива на брегот гола. И сите ќе ја гледаат облечена. Лулу денес исплива на брегот гола, а сите ја гледаме облечена. И Лу ќе се смее, и ние ќе се смееме.
И Лу се смее, и ние се смееме, и уште долго, долго ќе не боли мевот, но веќе долго не боли мевот, но не од ситост или гладост, и не од гладост или ситост, туку само психосоматски. А Лу си игра со нас. Неговите очи се ококорени и продорно гледа во нас. Но зарем не ни е доволно и зарем не ви е доволно? Фала ви. Јас треба да извлечам заклучок од сево погорново кажано, дека сето тоа за кое моите многу истомисленици и јас се залагаме е залудно и дека треба да и се препуштиме на безнадежноста. Не, драги мои. Не. Не ќе мочи ове ночи. Нема да може, бидејќи мојата животна девиза била и е дека кукавицата умира секој ден, а херојот само еднаш. И сега се поставува клучното прашање. Значи ли тоа дека треба да се помириме со ова глупаво и мафијашко живење? Да се помирам со фактот дека среде Европа, мојата земја станува голема пералница на пари. Пари украдени од мене, пари украдени од тебе. Да се помирам со фактот дека моите паравнуци се веќе задолжени со околу 3000 евра уште неродени. Да се помирам со белата чума која ја зафати Македонија и од неа на вистина направи недојдија. Да се помирам со фактот дека оваа земја е земја на пензионери и бескичменјаци. Да се помирам со придавката ДПМНЕ. Придавка незамислива за современиот свет. Демек, Демократска партија за национално единство. Замислете која глупост е тоа во 21. век, која глупост е тоа во една мултинационална држава и како капак на се успеа како никогаш досега да го разединат македонскиот ентитет. Токму заради ова последново, за прв пат во моето постоење сериозно влетов во таа битка и знаев само едно. Враќање нема. Војната ќе се добие и но пацеран. Бурата доаѓа. Подгответе се да треперите. Елисија, ветрови, шуми, гори непокорни. Бурата ќе гори. Течете води низ музиката, нејзина која прогонува. Заледете ги снегови сите цвеќиња виолетови, непокорни секогаш да останат. Тивко ќе почне бурата како јагне кога од мајка се оделува. И полека ќе расне нежно како во приказна среќна, најпрвин како реквием. Тажно, за да одеднаш продре низ целото тело, низ звукот на грмотевиците силно да маѓеп со се што студ значи. И ќе носи, ќе тече, ќе зрачи, ќе гори, ќе руши се пред себе таа бука, таа моќ на бура која што не стивнува. Моќно ќе се види од очите на вистината кои сме и што сме. Водопади бели ќе ја измијат нечистотијата. Занесена во транс ќе гори бурата. Пред себе ќе носи се што отров зрачи. Чувствувајте спасоте. И белина ќе имате. Белина ќе е. Скали до небото бурата ќе создаде, нежно гледајќи низ воздух чист над литици остри. Другиот дел од бурата ќе се спои, за да заедно заспие со тивкото ветре кое што некогаш беше.